Една жива материја никогаш не може да умре. Зависи колку веруваш во таа материја и колку веруваш во магијата на истото. Ако еднаш ќе почувствуваш, ќе сватиш дека не може да умре. Времето прави се. Менува некои стандарди, некои формати, некои луѓе. Така што радиото е жива материја која денес во некои други земји за кои што ние и не разбираме дека може да биде толку популарно, е во однос на популярноста во нашите простори. Во Соединените Американски држави, дури американскиот председател има посебно обраќање за радиостаниците во Соединените Американски држави, што кој нас е незамисливо. Или пак, најголемите звезди воопшто не одбиваат учество во големите радиоемисии низ Соединените Американски држави, исто важи и за Велика Британија, па и во одредени земји во Европа. Има предност пред телевизијата. Телевизијата може да направи од семејството полукруг. Радиото прави круг околу него. Така што радиото никогаш нема да умре, ако се менува. А што денеска не е подложно на лажни вести и дезинформации? Човекот верува во она што ќе го слуша неколку пати. Прашање е колку собственикот на медиумот и луѓето кои се одговорни во него можат да обстанат на зборот на вистината, да го поддржат и да радиото го направат на тој начин слушано, бидејќи човекот пред себе верува. Ако го загуби тоа, значи дека е загубил веровата на слушателот. Кога влегувам во трафика, јас го купувам оној вестник кој јас го сакам, а таму има и вестници кои не ги сакам. Кога влегувам во библиотека, јас ја купувам онаа книга која јас ја сакам, а не другите кои ги има. Не ме интересират, може има книги кои го нарушуваат мојот личен морален интегритет. Така и радиото. На радиото ако имате вие авторитет кои сакаат луѓето да го слушаат, воопшто не ги интересираат другите содржини, едноставно ги прескокнува, оди на друго радио во друго време кој има друга содржина која не го интересираат. Така да ми се чини дека таквите дезинформации луѓето умеат да ги одбегнат, оние луѓе со морален интегритет. Класичното радио во Македонија направена е со него направена е голема грешка во време кога се создавани новите стандарди во новото демократско општество во Македонија. Преди се, небото над нас е небо на државата. Не е небо на собственик на радиопросторот горе. Што значи дека тој мора да ги почитува сите морални кодекси кои се запишани кога некој добива фреквенција за користење. Ние не успеавме во тоа, направивме многу радиостаници кои едноставно не може да обстојуваат во толкав број. Нашиот пазар е многу мал, не може сите да ги нахрани со можни реклами од кои радијата би живееле. Така да, голем број радиостаници за толку мала популација, на толку мал простор, е невозможно да обстојуваат. Тогаш, заради такви причини, нема квалитет. Новите формати кои се појавуваат, преди се, форматите на подкасти, телевизиски или радиски, се нешто на што класичното радио мора да му подлегне за собствен обстанок. Вака како што е, не верувам дека ќе мора се менува. Иначе нема да обстои, барем не во овој број.